Од година во година владата на Република Македонија ја зголемува финансиската поддршка за развој на руралните средини. Во минатото Македонија иако имаше, а и се уште има предиспозиции за развој на земјоделството како стопанска гранка, сепак на тоа не се обрнуваше доволно внимание. Но што беше беше, последиците ги чувствуваме сите ние. Неразвиени села во повеќето од нив живеат само стари лица. Младите генерации одамна си го нашле чарето или со преселба во градовите или пак на печелба по белиот свет. Но работите почнуваат да се менуваат во позитивна насока. Се разбира дека ништо не може да се направи преку ноќ, но со добри издржани проекти може и тоа како да се направи нешто. Во оваа насока, владата на Република Македонија има изработено национална стратегија за рурален развој 2013-2017 година. Финансиската поддршка што владата ја издвојува за развој на руралните средини се повеќе се зголемува, така што износот за 2014 година изнесува 20 милиарди и 45 милиони денари. Средствата се наменети за изградба на патна инфраструктура, за водоводна и канализациона мрежа, како и за низа други проекти со кои ќе може да се влијае на понатомошниот развој на руралните населени места. На самиот старт од 2014 сме сведоци како во повеќе општини започна реализацијата на повеќе проекти. Во општина Новаци стартуваше изградбата на локалниот пат Гнеотино-Брод во должина 3 километри. Проект чија вредност е над 19 милиони денари, кој значително ќе им голесни животот на мештаните од 10 погранични села во овој район. Тука е и стартот на изградбата на нов пат во Маково. Во општина Демирхизар, жителите на село Стругово ќе се здобијат со ново доводен систем, а жителите на село Слоештица ќе газат по асфалтирани улици. Вредноста на двата проекти е околу 5 милиони денари. Ништо не заостанува ни општина Ресен, и таму започна изградба на фекална канализација во село Долна Бела Црква, изградба на секундарна мрежа за наводнување во село Крани, ставање во употреба на патот од село Подмочани до црквата Свети Петар и Павле, како и отпочнување на изградба на парк и партерно уредување на речното корито на река во село Подмочани. Станува збор за проекти исто така одобрени од програмата за финансирање на рурален развој на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во вредност од 45 милиони денари. Заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Зоран Конјановски вчера вети дека министерството ќе ги помага сите добро издржани проекти без разлика кој градоначалник е на функција. Некогаш беше тешко, претпоставуваме дека нема да биде лесно, но никогаш не е доцна да се направи чекор напред за развој на руралните средини, подобрувањето на квалитетот на животот во нив и враќање на младите во своите огништа.